4 улици делот Штипското централно градско Пурдачје ќе добијат асфалт. Активностите започнаа денеска, а во првите неколку дена ќе се работи на промена на водоводната и канализацијската мрежа на улиците. Активностите ќе ги води јавното предпријатие ИСР, а потоа ќе се реализира и асфалтирањето преку Општина Штип и економскиот оператор. Станува збор за улиците Иво Ловарибар, Христо Ботев, 29 ноември и Охридска, кои што се тесно грло во централното градско подрачје, но заради честите дефекти на водоводната и канализационната мрежа, одлучивме најпрво да направиме реконструкција, затоа што секојдневно се случува да има дефекти на водоводната мрежа, запушување на канализационната мрежа, за да можеме целосно да ги реконструираме овие линии, одлучивме преку јавното комунално предпријатие, деновиве најпрво да се изврши замена и реконструкција на овие подземни инфраструктури, а во деновите кои што ќе следуваат, очекуваме да се изасфалтираат површините и да се опфати овој дел од градот, кој што е фреквентен, но е тесно грло на градот и заслужува една поинаква инфраструктура. Ваквите активности продолжуваат и во другите делови од градот, посочи Јорданов, секаде каде што има барање од страна на жителите, ако е согласно со нивните потреби. На тој начин да ја подобреме инфраструктурата на овој дел на градот, на барање на жителите кои што живеат во околните куќи и домакинства, но и за сите кои што транзитираат и минуваат на овие улици. Инвестицијата за целосна реконструкција на четирите улици од централното градско подрачје е ништо повеќе од 6 милиони динари, кои што до крајот на овој месец ќе бидат вложени до конечниот резултат кај овие улици.